Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Хидробиолошкиот институт од Охрид доби нова опрема. Од ова лето во Охрид ќе профункционира Центарот за безбедност на вода. Македонија денеска го одбележува светскиот ден на планетата Земја. Екстремно ниските температури за овој период од годината ги уништија овошијата во регионов и во Преспа. Во рок од 2 до 3 недели на земјоделците ќе им бидат исплатени субвенциите кои што ги очекуваа за 2016 година. Охрид со шопска салата влезе во Гинис. Веста стигна и во руските медиуми. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Вообичаено започнуваме со трите настани кои што го одбележаваме денешниот ден. Охрид влезе во Гинис со најтешката шопска салата. Студот максимално ги уништи овошките во регионов. Трамп ги преиспитува законите за оданочување. Хидробиолошкиот институт од Охрид доби нова опрема. Охридскиот институт е дел од неколкуте државни институции на кои што со ова опрема ќе им се олесни работата при испитувањето на квалитетот на водата и при тоа навремено ќе се детектираат загадувачите. Опремата е донација од Европската Унија. Истата ја добиваме во рамките на проектите од ДИПА, компонента 1 од предпристапната помош од ДИПА програмата. Се работи за опрема за индикативни мерења за водите, значи покрај хидросистемот Лисиче, кој е домаќин на денешниот настан, денешната работилница. Опрема се додели и на други јавни установи, односно државни институции, центрите за јавно здравје од Велес, центрите за јавно здравје Скопје, Битола, Тетово, Универзитетот Гоце Делчев Штиф и Хидробиолошкиот институт од Охрид. Ова опрема, значи пред се намената, како што каже и директорот на јавното предпријатие Хидросистем Лисиче Велес, за подобрување на перформансите за примена и спроведување на законодавството од областта на животната средина. Од аспект на инспекција ние ќе добиеме навремени, брзи резултати, веродостојни резултати за да можеме да имаме и брза реакција, бидејќи знаете секојпат загадувањето на одреден медиуми, да речеме воздух или вода е од многу краток од многу кратко влијане. Практично додека дојдат надлежни инспекцијски служби можна загадувањето веќе да го одмина. Меѓутоа со овој мониторинг се воспостави со ова пософистицирана опрема ќе имаме подобри резултати. Вкупната вредност на така наречениот дел 1 или лот 1 од вкупната опрема што добивме во вредност од 750.000 евра, значи инспекторатот доби 10 возила Peugeot 208, доби околу 35 дескомпјутери, принтери, скенери, доби нов бизнис процес менеджмент систем за електронско водење на предметите и главницата од делот 1 е практично опрема во вредност од некаде околу 350.000 евра, значи опрема, значи не само за води, за воздух, мултигас анализатори кои нас како инспектори ќе ни помогнат во делот на вршење инспекцијски надзори при одредени еколошки инциденти и во редовен надзор, исто така одредени градови добива и опрема за бучава согласно агломерацијските зони за изработување на стратешките карти за бучава. Значи, се доби PM10 за партикуларни материи со 10 микрограми, опрема за вода се доби, опрема за бучава и мултигас анализатори. Од каде ја добивте? Донацијата од Европска Унија. Во рамки на проектите од ИПА компонентата 1, значи тоа е предпристапната помош од ИПА 1 програмата. Од ова лето во Охрид ќе профункционира Центарот за безбедност на вода. Се очекува со неговото работење да се намали бројот на интервенции. Центарот ќе се наоѓа во близина на мостот кај каналот Студенчишта. После долги години чекање, од ова лето ќе профункционира Центарот за безбедност на вода. Тој ќе се наоѓа во близина на мостот кај каналот Студенчишта и ќе овозможи побрзо и поефикасно справување со инцидентите. Сега оперативата ќе биде префрлена многу поблиску до вода, значи до езерото и
работата на тој оперативен центар за безбедност на вода ќе биде многу поефикасен, ќе можеме многу поефикасно и навремено да стигнеме онамо каде што ќе има потреба. Сега оперативниот центар ќе функционира во центарот за безбедност на вода, ќе има постојано присутни спасители во текот на работата на спасителите на вода на капалиштата, кои што доколку има некој повик ќе може одма да излезат на лице место и да интервенираат онака како што е потребно. Точко вели дека ова е привремено решение и нагласува дека Охрид како главен туристички центар има потреба од постојан центар за безбедност на вода. Морам да кажам дека овој центар е привремено решение, дека тој ќе се наоѓа во на овој простор кај на мостот Билјанини извори и дека се надеваме дека во иднина ќе биде решен комплетно овој проблем и ова потреба на Охрид и дека ќе можеме да функционираме на вистина професионално по сите европски и светски стандарди. Точков се надева и посакува да има што помалку потреба од користењето на услугите на центарот оваа сезона. Инаку според податоците на Црвениот крст од Охрид, број на интервенции на излекување давеници секоја година се движи од 20 до 30, додека број на интервенции на укажување прва помош се движи преку 500. Македонија денеска го одбележува светскиот ден на планетата Земја, кој што има за цел да го подигне нивото на свесност кај незините жители за зачувување на животната средина, односно да укаже на загадувањето на воздухот и водата, радиоактивното зрачење и исцрпувањето на недоместливите енергенси. Ширум светот денеска се одбележува денот на планетата Земја, а во многу земји по тој повод се одржува марш за науката со цел да се подигне свеста на јавноста за важноста на науката, научните факти и финансирањето на научните истражувања, особено на оние поврзани со климатските промени. Секако најголемиот проблем е водата за пиење. Денес во светот речиси и не постои чист воден тек, затоа што покрај секоја река има барем една фабрика без систем за прочистување на отпадните води, исто како и водата, така и воздухот е доста загаден, а на некои места тој е дури и канцероген. Покрај загадениот воздух и водата, голем проблем е и отпадот. Иако веќе со години се прават глобални кампањи за селектирање и за рециклирање на отпадот, сепак очиглено е дека тоа се уште не е доволно, бидејќи свеста кај луѓето се уште е неразвиена. Од уништувањето на тропските шуми преку намалувањето на рибниот фонд во морињата и во океаните, недостигот од вода за пиење, забрзаното намалување на растителниот и на животинскиот свет, до загадувањето на воздухот и на морињата, сето тоа дело на човечките раце. Ова се најприоритетните работи на кои треба да се обрне внимание, доколку сакаме да и го продолжиме животниот век на нашата планета, а со тоа и на човештвото, предупредуваат светските експерти. Светскиот ден на планетата Земја, кој првпат е одбележен на 22 април 1970 година во Соединетите Американски држави, а од 1992 година се слави во целиот свет, така што денеска го одбележуваат повеќе од 175 држави. Овој датум го одредија Обединетите нации како најголем празник на планетата Земја. Екстремно ниските температури за овој период од годината ги уништија овошјата во Преспа. Денеска во увид на состојбата излегува представници на Министерството за земјоделство. Штетите допрва ќе се проценуваат. Ниските температури кои синоќа во Преспанскиот регион паднаа до минус 5 степени, доведоа до 100% уништување на оболковите насади. Овоштарите од овој регион велат дека штетата ќе биде голема, поради тоа што овошките се во полн цут, а во таа фаза можат да издржат температури до минус 2 степени. Денеска Преспанскиот регион го посети заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Ванчо Костадиновски, кој рече дека ќе се преземат сите мерки за заштита на она што е останато од овошките. Владата и Министерството ќе бидат во постојан контакт со земјоделците и веќе е закажана воредна седница на владата во вечерните часови, каде што по подготвениот материјал од првичниот увид во состојбата и вклучувајќи го сеофатниот извештај на Управата за хидрометеоролошки работи, да ја разгледаме состојбата и анализирајќи ги сите податоци со кои што располагаме, да
на вечерашната седница да донесеме одредени мерки за кои што дополнително ќе информираме јавноста, посебно од интерес за земјоделците. Градоначалникот на Ресен Ѓоко Стрезовски утрово имаше состанок со овоштарите од овој регион, каде беа разгледани мерките кои треба да се превземат за да се заштити родот. Она што нас ние како локална самоуправа на располагање, тоа е формирањето на комисиите како и минатата година во содејство со владата на Република Македонија, со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, да се формираат тие комисии, тоа ќе го сториме веднаш, значи првиот работен ден од наредната работна недела ќе ги формираме комисиите, тогаш кога ќе се создадат услови, ќе излезат на терен со цел да се констатираат првичните состојби и понатаму во понатамошната фаза да се направат и проценките на штетите како и минатата година. Овоштарите во текот на овие денови се обидуваат со расчадување, проветрување и прскање да спасат колку можат од насадите, а проценките допрва ќе утврдат што ќе остане од преспанското јаболко во годинешната реколта. Во рок од 2 до 3 недели ќе им бидат исплатени субвенциите кои што ги очекуваат за 2016 година. Порача денеска од Преспа, заменик министерот Костадиновски, согласно буџетот за 2017 година, предвидени биле 105 милиони евра. Средствата се обезбедени со буџетот за 2017 година во вкупен износ од околу 105 милиони евра. Околу 105 милиони евра. Согласно програмата за финанска поддршка во земјоделството и руралниот развој и се операционализираат преку платежната агенција. Дефинитивно можам да кажам дека сите земјоделци, сите оние кои што аплицирале и кои што се одобрени, ќе си ги добијат собствените средства. Значи, за некој период од околу 2 до 3 недели, се надевам дека ќе најдеме решение кое што ќе значи надминување на оваа состојба во која се доведува земјоделците. Работиме на случајот, средствата се обезбедени, еве јавно ја информирам целата јавност дека средства во буџетот има за сите субвенции, за сите апликанти, околу 80.000 кои што аплицирале и разгледуваме повеќе можни решенија и решение ќе се најде, ама она што е најбитно е дека земјоделците сите ќе си ги добијат средствата кои што биле планирани согласно програмата за 2016 година. И не само тие, туку и согласно календарот за субвенции како дел од проектот на владата за исплата по одреден календар, по периоди од годината, а кои што се однесува за тековната година, први на ред ќе бидат тутунарите, бидејќи во секоја година на почетокот на годината, некаде по завршувањето на официјално на откупот на тутунот, започнуваме со исплата по обработката на податоците. А студениот бран и ладните ноќи со ниски температури и мраз предизвикаа големи штети на овошните насади и во Охридскиот регион. Трошоците за оправување на овошните насади, кои што моментално се во шок од студот, ќе бидат многу големи, а тука се и трошоците за нормалното одржување, велат земјоделците. Настрада ја јаболката, црешата, сливите, лозијата, оревите, па дури и незаштитените градинарски насади. Штетите настана уште минатата вечер, плюс дополнително и оваа ноќ. Е, верувајте, значи, колку што се нашите согледувања, апсолутно прашање дали ќе имаме за проба цреша во регионот. Јаболката исто така настрада, сливите, оревите, лозијата, а посебно во ресенскиот дел каде има големи површини насади на јаболкови, навистина штетата ќе биде навистина огромна и воопшто за цела Република Македонија, бидејќи добар дел од населението во Република Македонија се занимава со земјоделие, посебно со овоштарство. Така да дали на директен или индиректен начин сите ќе го сетиме тоа, посебно кога се работи за црешата, значи Охридскиот регион е познат по неа. И ете, за жал, значи 100% ќе бидат оштетувањата. Е сега превентивни мерки, дали палење огнови, има една добра превентивна мерка, тоа е оросување на овоштарникот, значи во тој ноќен период со мини прскалици оросување, па јас и онака планирав уште ова лето да ги поставам тие мини прскалици на горниот дел над овошките, бидејќи така и вршиме најквалитетно наводнување.
Персоналот на хотел Гарден со поддршка на ученици од Средното гостителско училиште Ванчо Питошевски, заедно со јавни личности и гостители од Русија, Украина и Македонија, подготвија 202,86 килограми шопска салата, со што го срушија рекордот кој што го држеше Бугарија. Присутните на овој настан има можност да ја дегустираат најголемата шопска салата во светот. Така Охрид влезе во Гинисовата книга на рекорди. На уникатен настан вреден за целата светска кулинарија во хотелот Гарден Охрид се подготвуваше најголемата шопска салата во светот. Под водство на најпознатиот ресторански критичар во Русија, Олег Назаров, се подготви салата тешка од 202,86 килограми. Со тоа се сруши претходниот светски рекорд од 86 килограми во Бугарија од 2009 година. За подготовка на најголемата шопска салата се потребни стандардните производи од овој рецепт, а беа употребени од прилика 80 килограми краставица, 80 килограми патлижан, пиперка околу 10 килограми, 20 килограми кромид, сирење 40 килограми и маслиново масло ланно цедено. Официјално, по завршувањето, кога салатата се стави на вага, мерењето покажа шопска салата од 202,86 килограми. Со овој рекорд, Охрид влезе во Гинисовата книга на рекорди. За шопската салата, која некаде од прилика ќе биде околу 200 килограми, значи тоа ќе го видиме на крајот после мерењето официјално, употребуваме типично македонски производи, тоа е ни целта. Значи, од стандардна шопска салата, значи, патлиџан, краставица, кромид, сирење, пиперка, се користи екстра верджин маслиновото масло, ладно цедено, тоа е во главно. Градот Охрид и хотел Гарден станаа собственици на Гинисов рекорд за шопска салата. Во финалната подготовка беа вклучени представници на општина Охрид, собственици на ресторани од повеќе држави, собственикот на хотел Гарден Наум Бакрески и русинката Ина Жарова, која го поттикна овој настан. А за подготвувањето беше специјално изработен соодветен сад. Идејата за подготвување на шопската салата за Гинисов рекорд се родила лани во месец ноември во хотел Гарден, кога најголемиот руски кулинарски критичар ја пробал невкусната шопска салата. Я здесь был в ноябре прошлого года, мы встречались вместе. Ние бевме лани во хотел Гарден овде во ноември и овде ја кај газдата Наум Бакрески од ресторанот Гарден и тој ме покани и не даде една многу вкусна шопска салата. И баш овде јас помислив дека многу убаво ќе биде да се направи рекордо баш со таа шопска салата. Затоа што вистина никаде немам јадено толку во салата како овде. Овој настан е поддржан од две организации, Македонско-Руската стопанска комора и Македонски трговски дом. А исто така беа донесени наблюдувачи од пет држави: Русија, Украина, Белорусија, Ерменија и Киргизија. Поканет беше и официјален представник од книгата на рекорди од Источна Европа, Вичеслав Ларенченков, во улога на судија кој го регистрира рекордот и ќе се внесе во книгата за Гинисови рекорди. И таким образом, по прв пат во историја, славниот град Охрид ќе влезе во книга на рекордите од Гинис. Олег Назаров, кулинарски критичар, неколку години прави рекорди низ целиот свет. Севкупно 16 гастрономски рекорди стојат позади него. Тој со оптимизам и со насмевка на лицето изјави дека може би ќе се обиде некој да го сруши овој рекорд, но нема да успее. А веста за шопската салата во Гинис стигна и во руските медиуми. Рускиот портал Красота Балкан испрати прв од странските медиуми ја пренесе веста за шопската салата за Гинис, подготвена во хотелот Гарден. Во веста се користат фотографии за настанот, постирани на официјалниот Facebook профил на охридскиот градоначалник Никола Бакрачевски, од каде што во Русија е прво објавена целата фотогалерија од настанот кој што се одржа во хотелот Гарден во Охрид.
се пишува за Охрид. Веруваме дека оваа вест и во иднина ќе биде главна тема во светските медиуми. Продолжуваме понатака. Оваа година се навршуваат 50 години од формирањето на Дебрско-Гичевската епархија, всушност кога е возобновена автокефалноста на Охридската архиепископија. Ваквиот повод ќе биде одбележан со повеќе свечености од страна на Македонската православна црква. За подготовките повеќе од изјавата на митрополитот на Дебрско-Гичевската епархија владиката господин Тимотеј. Ова година, како што знаете, ќе прославуваме 50 години од како е формирана на Дебрско-Кичевска епархија, кога е прогласена македонската, односно кога е возобновена автокефалноста на МПЦ, или Охридска архиепископија во лице на МПЦ, така да по овој повод има различни свечености не само во Охрид, туку и на други места по цела Македонија, сите епархии ќе прославуваат, а централната прослава ќе биде во Охрид. Дебрско-Кичевска епархија во ова година е сконцентрисана прославата да ја прослави во еден манастир во Кичевскиот крај, кој што од 14 век самиот манастир потекнува и обновен пред 7-8 години манастирската црква, а сега моментално возобновувам еден нов конак и верувам дека во септември ќе биде централната прослава на епархијско ниво во манастира Свети Ѓорги Кнежино. Се разбира дека и други помали свечености ќе има и издавање на монографија по повод од 50 годишен јубилеј на епархија и тука ќе бидат презентирани сите достигнувања од 67 година до денеска. Продолжувам да ги живеам своите соништа. Дојде моментот и за мојата прва вортекс работилница во мојот роден град Охрид под наслов «Бидете креатори на собствениот живот». Вели Снежана Билко, која што денеска во својот роден град Охрид ќе ја одржи својата прва вортекс работилница. Вортекс работилница во Охрид. Мотивацијски одговорник Снежана Билко вели дека оваа работилница ја подготвува со една посебна возбуда и огромна радост, бидејќи ќе се представи себеси како мотивацијски говорник во својот роден град, затоа што огромен е предизвикот да зборува пред своите сограѓани. На првата вортекс работилница ќе имате можност да научите како да го креирате собствениот живот, како да разберите и сватите дека вие сте креатори, а не наблюдувачи на вашите животи. Ќе разберете зошто е потребно да ги следите собствените чувства на радост, среќа, љубов. Живеејќи во ова тешко и демотивирачко време, многу луѓе дозволуваат да паднат духовно и да доживеат падови во нивните животи кои што оставаат длабоки траги и им представуваат една огромна препрека за понатамошно секојдневно животно функционирање. Луѓето се препуштаат и притоа го забораваат она најважното, а тоа дека сами можат да ја искреираат онаа реалност која што сакаат да ја живеат, вели Билко. Токму поради тоа, таа предлага да научите како да бидете во вортекс. А што е вортекс? Вортекс е всушност вртлог на една позитивна енергија која се наоѓа на една сосема друга димензија која што ние не ја гледаме бидејќи сме ние физички битија. Тука се наоѓаат сите наши соништа, нашите желби, нашето нефизичко духовно јас. Тука се наоѓа една прекрасна поинаква реалност. Бидејќи сме ние енергија, ние сме и на физички, духовни битија, но не физички битија во физичко битија. Значи, ние сме еден продолжеток на нашето нефизичко битија. Вортекс работилницата ќе биде интерактивна и ќе бидат истакнати повеќе методи на присутните гости кои што ќе земат и свое учество со тоа што ќе им се зададат неколку вежби поврзани со темата на работилницата, а таа е бидете креатор на собствениот живот и почествувајте ги позитивните промени, вели Билко. Во продолжение на дневникот почитувани, временската прогноза. Во поголем дел од Македонија утринава беа измерени температури под нулата. Повеќе сонце имаше во централните делови од земјата. Дуваше слаб до умерен северен ветер, а долж по Вардаријето ветрот со повремено засилување. Температурата се движеше во интервал од 9 до 17 степени. Во следниве денови, утринските температури полека ќе се покачуваат. Од понеделник под влијание на јужно воздушно струење ќе провладува стабилно суво и топло време со пораст на утринската и дневната температура.
последевте саботното издание на Дневникот. Ви благодарима за вниманието. Пријатно.